Хрватските медиуми известуваа дека бил уапсен Јосип Шкорич, донеодамна председател на одборот на Хрватски патишта и неговиот братучет Зоран Шкорич, председател на управниот одбор на Осие Котекс. Х1 дознава дека Шкорич кој ненадејно поднеса оставка од функцијата што ја извршуваше од 2017 година, е уапсен на крајот на август. За својата оставка тој тогаш ги наведе личните причини. Неофицијално се дознава дека меѓу спорните работи што се истражуваат се работите на поставување и осветлување на импозантниот и новоизграден Пелешки мост. Станува збор за износ кој се мери во стотици илјади евра.